Општина Карпош е првата локална самоуправа која неодамна постави хибридни колектори на јавен објект. Станува збор за објектот Јасмин, лево од мене, при градинката Мајски цвет во Тавталиџа 2. Хибридните колектори, кои се инвестиција на општината, произведуваат 300 литри санитарна топла вода за потребите на кујната и подготовка на оброци за најмладите, како и 3,2 киловати струја. Овие хибридни колектори заменуваат четири стари 80-литарски бојлери, а на годишно ниво заштедите на електрична енергија за објектот ќе бидат околу 140.000 денари. Карпош не застанува тука. Токму до оваа градинка е Основното училиште Братство. На кровната површина на оваа образовна установа планираме инсталирање на мини фотоволтаична централа, со што ќе ја добиеме и првата енергетска задруга во Македонија. Членовите на задругата ќе бидат 100 социјално загрозени домаќинства од Карпош, кои ќе можат да остваруваат приход од оваа фотоволтаична централа. Овој проект веќе го аплициравме со Здружението Go Green пред Германското федерално министерство за животна средина. Исто така, од оваа година во Карпош целото јавно осветлување ќе биде составено од лед штедливи светилки. Веќе сме во процес на замена на дел од светилките по голем број на сервисни улици, детски и спортски игралишта, како и по училишните дворови. Не само денеска, туку секојдневно се стремиме кон зголемување на енергетската ефикасност. Затоа ги повикувам и сите граѓани, компании, заедници на сопственици да се приклучат на оваа наша акција. Општина Карпош е партнер и поддржувач на секоја иницијатива која придонесува во градењето на енергетски ефикасна заедница. Обновливите извори на енергија значат почиста животна средина, почист воздух, но и економска исплатливост и заштеди за секое едно домаќинство, институција и претпријатие.